Денот на влюбените, Свети Валентин, е годишна прослава која се одржува на 14 февруари со славење на љубовта и преврзаноста помеѓу интимните партнери. Денот е именуван според еден ранохристијански маченик, наречен Валентин, и е одреден од папата Гелазуис во 500-та година пред нашата ера. Тој бил отстранет од римскиот календар на светците во 1969 година од папата Павле VI, но неговото религиско одржување се уште е дозволено. Традиционално е ден на кој влюбените ја изразуваат нивната љубов меѓусебно со подарување цвеќења, нудење сладки производи и праќање картички познати како љубовни. Денот прво се поврзувал со романтична љубов во округот на Геофри Чосер во средниот век. Модерните символи на денот на влюбените вклучуваат заоблени срца, гулаби и фигура на криластиот Купидон. Од 19-тиот век со рачно напишаните картички почнаа да се произведуваат голем број поздравни картички. Бројните рани христијански светци се именувани како Валентин. Валентин се чествува на 14 февруари, влюбеникот од Рим и влюбеникот од Терни. Влюбеникот од Рим е свештеник во Рим, кој бил маченик околу 269 година пред нашата ера и е спален на патот Фламина. Неговите остатоци се во црквата Свети Пракс во Рим и во црквата Кармелайт во Даблин, Ирска. Не се содржани романтични елементи во оригиналните рани средновековни биографии на ниједен од овие маченици. Со тек на време Свети Валентин се поврзува со романтиката во 14-тиот век. Разликите помеѓу влюбеникот од Рим и влюбеникот од Терни се целосно изгубени. Ова што моментално го гледате се љубовни картички од средниот 19-ти и раниот 20-ти век. Хартиените љубовни картички станале славни во Англија во раниот 19 век, кои се произведувале во фабрики. Фенси љубовните картички се направени од вистинска тантела и лента со хартиена тантела, воведена во средината на 19 век. Во Обединетото кралство само половина од населението потрошиле пари за нивните љубовни картички од околу 1,3 милиарди фунти. Од 19-тиот век, рачно пишуваните белешки дадоа преголемо производство за мноштво произведени поздравни картички. Во средината на 19-тиот век, размената на денот на влюбените е предзнак со следење на понатамошни комерцијализирани празници во Америка. Во втората половина на 20-тиот век, практиката на разменување картички се прошири со сите видови на подароци во Америка. Слични подароци типично вклучуваат рози и чоколади спакувани во црвен сатен и кутија во облик на срце. Во 1980-тите години, дијамантската индустрија започнала да го промовира денот на влюбените како производ за давање накид. Во некои северноамерикански основни училишта, децата ги декорираат училниците, разменуваат картички и јадат сладки. Поздравните картички на овие ученици понекогаш подсетуваат што ценат тие меѓу себе. Денот на влюбените има разновидни регионални обичаи. Во Норвешка ликот, наречен љубовникот Джек, тропа на задните врати на куќите, оставајќи сладки подароци за децата. Иако тој оставал сладки работи, многу деца се уплашиле од оваа мистична личност. Во Велш многу луѓе го прославуваат ден на Свети Дуинуен на 25 јануари, а пак во Франција, традиционалната католичка земја, денот на влюбените е познат како едноставно Свети Валентин и се прославува на скоро ист начин како во западните земји. Во Шпанија денот на влюбените е познат како Сен Валентин и се прославува на ист начин како во Обединетото кралство. Во Португалија почесто се однесува како Dia dos Namorados, ден на двајца влюбени. Во Данска и Норвешка денот на влюбените е 14 февруари. Не се слави во голема мера, но многу луѓе одделуваат време да јадат романтична вечера со своите партнери. Во Шведска се нарекува денот на сите срца и е пуштен во употреба во раните 60-ти години од цветната индустрија за комерцијални интереси и за време на влијанието на американската култура, но не е официјален празник. Во Финска денот на влюбените се преведува како ден на пријателите. Како што укажува името, овој ден е повеќе за сеќавањето на сите пријатели, не само на саканите. Во Словенија, изреката кажува дека Свети Валентин ги носи клучевите на коренот. Така на 14 февруари растенијата и цветињата почнуваат да растат.
Во Романија традиционалниот празник за љубовниците се прославува на 24 февруари. Именувано е според ликот од романскиот фолклор, кој се предпоставува дека е син на баба Дочија. Дел од неговото име е зборот Драг, кој исто така може да се најде во зборот Драгосте, што означува љубов. Во последните години Романија исто така започна да го прославува денот на влюбените и покрај тоа што веќе го имаат Драгобете како традиционален празник. Ова предизвика реакции од многу групи, ценети личности и институции, но исто така и националните организации како Нуа Дреапта, кој го осудува денот на влюбените за површен, комерцијален и увезен западен кич.